Домот подземје. Првата работа што требало да ја направи Петар следниот ден било да ги измери Венди, Џони и Мајкл за да можат да влезат во шупливите стебла. Се сеќавате дека Кука им се подсмевал на децата дека за секого е потребно посебно стебло? Но тоа е само одраз на неговото незнаење, зашто ако стеблото не им одговара на ставата, не ќе може да се спуштат и да излегуваат, а сите не биле со иста големина. Кога веќе ќе влезеш, треба само да вдишаш и се спушта со вистинска брзина, додека за да си искачиш, треба неизмерно да вдишуваш и да издишуваш. И така превиткувајќи се ќе се извлечеш. Се разбира, кога ќе ја совладаш таа вештина, тогаш е лесно. Го правиш тоа без размислување и многу грациозно. За тоа да функционира стеблото, треба да ти биде помера. И затоа Петар треба да ја има точната мера што им одговара. Исто како и за облеката. Разликата е само што во тоа што облеката се прави според човекот, додека човекот треба да може да се провне во стеблото. Обично тоа се прави многу едноставно. Со тоа што ќе облечеш премногу облека или пак премалку, но ако единственото слободно стебло е со необичен облек, тогаш Петар прави некакви трикови и ти некако ќе се провнеш. Кога еднаш ќе влезеш, ти треба многу да внимаваш како го правиш тоа. А тоа што Венди на своја радост, набрзо ќе го открие. Целото семејство го одржува во одлична кондиција. Венди и Мајкл се вклопиле во своите стебла. При првиот обид, но стеблото на Џон требало малку да се приспособи. По неколку денови вежбање, сите научиле да се спуштаат и весело да се искачуваат, како ведро во бунар. О, колку многу го засакале својот дом подземни, особено Венди. Незиниот дом се состоел од една голема просторија како и сите други куќи, со под од која кој им затреба блисти за ловење риби, можеле сами да се ископаат. Од подот растеле крупни печурки во прекрасни бои, што им служеле како столчиња. Средината на просторијата се обидувало да расте никте дрво, но секое утро стеблото го сечеле да биде рамно со подот. До 5 попладне, кога било време за чај, дрвото ќе пораснало околу половина метар, па на него ќе ја ставиле вратата и така имале маса. Потоа ќе ја врателе вратата на местото и стеблото ќе го исечеле, и така повторно имале простор за играње. Имало и големо огниште што го загревало целиот простор, а Венди обтегнала јажиња сплетени од влакна и на нив ги бесела лиштата. Креветот преку ден бил потпрен над зидот, а во 6:30 минути го спуштала и тогаш заземала речиси половина од просторијата. Сите деца освен Мајкл спиеле во него како сардини во конзерва. Едно строго правило забранувало вртење во сон додека некој не даде знак. Кога сите заедно се вртеле на другата страна, и Мајкл сакал да спие таму, но Венди посакала да има бебе, а бидејќи тој бил најмал, а знаете какви се жените, да не должиме многу, тој спиел во лулка обесена на плафонот. Домот бил груб и едноставен и не се разликувал многу од дупка што во слични околности би ја направиле мечиња. Во зидот имало владнатина, не поголемо од кафе за птици, а тоа било приватната одаја на Звончица. Имало тенка завеса, со која Звончица било многу внимателна. Секогаш ја спуштала кога се пресоблекувала. Немало жена, голема или мала, што има таква отмена комбинација од спална соба и будоар. Каучот, како што таа го нарекувала, бил оригинален во стилот на кралицата Мап, владарката на самовилите, со ногалки и со шепи. Постелнината ја менувала според годишните времиња, според бојата на цвеќињата што цутеле во тој период. Огледалото било од мачорот во чизми. Останале само три, кои знаеле само трговците што тргувале со самовили. Мијалникот бил од кора од колач. Шкафот со фиоки бил автентичен од волшебниот принц 6, додека килимите биле од најдобриот период на духот Робин. Имало и лустер, што бил само за украс, зашто таа својот стан го осветлувала со собствениот сјај. Звончица се однесувала со презир кон другите, што може би било неизбежно, а нејзината просторија, иако многу убава, било претициозна, како постојано напрчен нос. Предпоставувам дека за Венди сето тоа било фасцинантно, зашто тие бучни деца и задавале толку многу работа. Навистина, повеќе недели, освен можеби навечер по чорапи, таа не излегувала надвор, а што се однесува до готвењето, ве уверувам, носот постојано и бил во лонец. Главно јадење им биле пржени лепчиња од лебно дрво, јам, кокосови ореви,
печено прасе, плодови од мамеја, тапиока и банана, сок од папаја, но никогаш не се знаело дали тоа ќе биде вистински ручек или само божемен, зашто се зависело од каприцот на Петар. Тој можел да јаде, вистински да јаде, ако тоа било дел од играта. Не можел да трупа со храна само зашто се чувствува сит, што многу деца го сакаат повеќе од што било. Нешто за што сакаат да зборуваат. Тоа божемно јадење за него било толку вистинско, што додека јадел, почнувал да се дуе. Се разбира, било напорно, но другите го имитирали. А кога некој ќе му докажал дека во стеблото лабаво се лиска, ќе му дозволил да се прејади. Умилено време за шиење и крпење на венди и било кога тие ќе си легнеле. Тогаш, како што велела, имала малку слободно време за себе. Тогаш изработувала нова облека за нив. Ги крпела колената од панталоните, зашто децата постојано паѓале. А кога од кошарката ќе ги извадела чорапите, на секоја имало дупка, па таа ќе ги креднала рацете извикувајќи: Боже, понекогаш помислувам дека треба да им завидувам на старите моми. Кога ќе го изговорила тоа, лицето израчало: Се сеќавате на незиното милениче волчето? Епа, тоа многу брзо разбрало дека дошла на островот, па ја побарало и тогаш потрчало да се прегрне. Од тогаш, тоа ја следело насекаде. Времето минувало. Дали таа многу размислувала за своите сакани родители што ги оставила? Тоа е многу тешко прашање, зашто невозможно е да се каже како минува времето во недојдие. Тоа таму се пресметува според месечините и сонцата што ги има многу повеќе отколку на континентот. Се плашам дека Венди не била многу загрижена ни за мама ни за тато. Била цврсто убедена дека постојано ќе го чуваат прозорецот отворен за да може да се врати. И поради тоа била сосем спокојна. Она што повремено ја мачало било помислата дека Џон само магловито се сеќавал на родителите, како и на луѓето што некогаш ги познавал, додека Мајкл бил речиси убеден дека таа му е мајка. Сето тоа малку ја плашало, а бидејќи несебично се трудела да си ја врши должноста, се обидувала стариот живот да им го вреже во совеста со помош на писмени текстови, колку што е можно послични на оние што ги имала во училиште. На другите деца тоа им се чинело многу интересно и сакале и тие да се вклучат, па си направиле и плочи за пишување. Ке седнале околу масата и пишувале размислување за прашањето што таа ќе ги напишала на својата плоча. Тие потоа ја разгледувале. Тоа биле најобични прашања. Која боја биле очите на мама? Кој бил повисок, мама или тато? Дали косата на мама била руса или констенлива? Одговори, ако знаеш, на сите три прашања. По да, напиши состав од најмалку 40 зборови на тема. Како ги поминав моите последни празници или споредба на карактерот на тато и на мама. Одбери една тема. Или под 1 опиши се како се смееше мама. Под 2 опиши се како се смееше тато. Под 3 опиши го свечениот фустан на мама. Под 4 опиши ја кукичката за кучето и нејзиниот жител. Тоа биле секојдневни прашања. И ако не го знаеле одговорот, требало да стават крст. Најстрашно било што Џон имал најмногу крстови. Се разбира, од сите деца на сите прашања одговорил веселко и никој не се надпреварувал со него. Но неговите одговори биле толку смешни, така што реално бил последен, тажна приказна. Само Петар не се надпреварувал. Како прво, тој ги презирал сите мајки, освен Венди, а како второ, тој бил единствениот од сите деца на островот што не знаел да пишува, ниту пак да чита, ниту најмал збор. Тој бил над сето тоа. Патем речено, сите прашања биле во минатото време. Каква боја биле очите на мама и така натаму. Зошто знаете, и Венди веќе почнала да заборава. Авантурите, како што ги видиме, биле дел од секојдневието, но некако во тоа време, со помош на Венди, Петар смислил нова игра од која бил многу воодушевен, но ненадено изгубил секаков интерес за неа. Така се случувало, како што веќе реков, од сите негови игри, а играта се состоела од тоа сите да глумат дека нема никаква авантура. Да го прават она што го правиле Џон и Мајкл цел живот. Седеле на столчини, фрлале топка, се туркале, оделе на прошетка, па се враќале без да убијат ниту една гризли мечка. Петар седнат на столче без ништо да прави. Тоа била голема гледка. Во таквите моменти и против своја волја имал свечен изглед,
а нему таквото мирно седење му се чинело многу комично. Се фалел дека отишол на прошетка само заради сопственото здравје. За неколку сонца тие за него биле најнеобични од сите авантури, а Џони и Мајкл морале да глумат дека се воодушевени, инаку строго ќе ги казнал. Почесто излегувал сам, а кога ќе се врател, никогаш не бил сосема сигурен дали доживеал некаква авантура или не. Може би ја имал сосема заборавено, така што не можел ништо да раскаже. А тогаш некој ќе излезал надвор и ќе најдел труп. Во друга пригода многу ќе се расприкажал, а сепак немало никаков труп. Понекогаш ќе се вратил дома со врзана глава и Венди го негувала и го капела во млака вода, додека тој раскажувал страшна приказна. Но знаете, таа никогаш не била сосема сигурна. Меѓутоа, имало и многу авантури за кои не знаела дека се вистински, зашто и таа учествувала во нив, а во многу од нив учествувале и другите деца и тврдејќи дека навистина се вистините. За да ги опишеме сите тие, ќе ни биде потребна книга дебела како англиско-латински или како латинско-англиски речник. А најмногу што можеме да сториме е да дадеме само еден пример од еден просечен час на островот. Но тешко ние кој да го одбереме. Да го земеме, на пример, судирот со индијанците во Доот. Тоа било крвава приказна, а особено интересна, зашто покажува една од карактерните црти на Петар. Имено, среде борба да ја промени страната. А во Долот, додека победата се уште било неизвестна, претежнувајќи час на едната, час на друга страна, Петар одеднаш извикал: "Денеска сум црвенокожец, а што си ти Штрбав?" На тоа Штрбабиот одговорил: "Црвенокожец, а ти Веселко?" На тоа Веселко одговори: "Црвенокожец, а ти Плизнако?" И така натаму. И така натаму сите станале индијанци. Секако борбата би завршила, но вистинските црвенокожци, воодушевени од методите на Петар, веднаш се прогласиле за изгубени деца, па борбата продолжила уште пожестоко од претходно. Необичен бил исходот од таа авантура, но ние се уште не сме одлучиле дали да ја раскажеме токму таа. Може би подобро би било онаа со ноќниот пат на индијанците на кукичката подземја, кога неколкумина од нив се заглавили во шупливите дрва, па морале да ги вадат како тапи. Или пак би можеле да раскажеме како Петар во лагуната на сирените и го спасил животот на тигрицата Лили. И така таа станала негов сојузник. Би можеле да раскажеме за колачето што го испекле гусарите за да ги изедат децата и да се простат од животот, и како го ставале де овде, де онде, на лука во одбрани места. Но Венди секогаш им го земала на децата од рака, така што со време колачето го изгубило вкусот, станало тврдо како камен, па се го дофрлале, а во темнината кука се сопнал од него. Или да раскажеме за птиците, пријателките на Петар, а особено за птицата Мигделица, која во грошната над лагуната свила гнездо и како гнездо паднало во вода. А птицата продолжила да ги лежи јајцата во гнездото, па Петар заповедал да не ја вознемируваат. Тоа е навистина убава приказна, а крајот зборува колку може птицата да биде благодарна. Но ако ја раскажеме оваа приказна, треба да ја раскажеме и целата авантура во лагуната, а тоа секако би значало дека треба да раскажеме две авантури, не само една. Покуса авантура, еднаква возбудлива, била кога Звончица се обидела со помошта некои улични самовили на голем лист што пловел во вода да ја пренесе заспаната Венди на континентот. Но, за целата среќа, листот попуштил и Венди се разбудила. Помислила дека е време за капање, па испливала на брегот. Или пак би можеле да раскажеме и за предизвикот на Петар со лавовите, кога со врв од стрела околу себе на земја опишал круг и ги предизвикал другите деца и Венди кои без див гледале седнати на гранките од околните дрвја, но ниту еден од нив не се осмитил да го прифати неговиот предизвик. Која од овие авантури да ја одберем? Најдобро е да фрламе коцка. Фрлив коцка и победи лагуната. Малку жалам што се победи делот или колачето и листот на Звончица. Се разбира, би можел повторно да фрлам коцка, па да ја одберам најдобрата од трите. А сепак може би најубаво е да се задржам на лагуните.